Домаќине? Не. Се видело нашето. Ова живот. Овде живот нема. Нема. Со сол и леб не се живее. Ама, што да правам? Што е? Што ме гледаш така се? Кажав нешто лошо? Те гледам. Не те гледам за тоа дека си кажал лошо или не си кажал лошо, или не те гледам за ништо лошо. Знам дека работиш, знам дека се мачиш, знам колку ти е тешко, ама немаш среќа, домаќине, не ти оди од рака. Ништо, сѐ што ќе фатиш, дрво и камен ќе се стори, немаш късмет, не ти работи среќата, овде не ти работи среќата. Е, затоа те гледам. А што да правам? Толку ми дал Господ. Прости ми, Боже. Ќе си го побараш Господ, е, затоа те гледам. Оти колку пати сум ти рекла, ајде да тргнеме, да отидеме некаде. Среќата овде не ни работи, домаќине, не ни работи. Може на друго место ќе ни проработи. Видиш, да ја побараме среќата кога таа веќе нас не бара. Ама, а куќата, куќата, на кого ќе му оставиме куќата? О, куќава! Јо, ти. Погледни ја! Ова куќа е! Дува од сите страни. Само што не паднала. Куќата на кого ќе оставиме? Така ќе оставиме, нека падне. Ајде одиме, домаќине. Ајде. А? Ајде, кога си сапнал толку, да одиме. Ајде. Ајде. Стави нешто во торбата. Белки, има нештичко да ставиш. Има, има, Лукче, солчка. Е, ќе ставам за јадење и тро што имаме грошчиња. Е, и тоа стави. Ќе ги клам, ќе ни затребаат додека да видиме кај ќе одиме. Да одиме, ама не сега, не. Ќе каже Господ, така да. Не сега. Да преспиеме денеска. Јас ќе зготвам сѐ и утре рано да тргнеме. Да видиме. А? Како ќе кажеш? О, фала му на Бога, секандиса. Фала му. Ај. Ај да одиме. Да се зготовиме. Како мир. Оти крадење многу сака. А ти? Ајде, слушај. Ај, тука ќе седнеме малку да се одмориме. Оти, кај да е, градот е блиску. Да се одмориме малку. Ќе побараме некоја богата куќа. Ќе се главиме за слуги. Аха. Е, сега, ако не најдеме на едно место, ќе се разделиме. Па каде ќе најдеме, таму ќе работиме. Така е, така е. Да најдеме, па кај да било. Оф, да касниме малку. А, не, не. А? Не. А знаеш што? Ние најпрвин кога ќе стигнеме, да одиме во некој ан. Една ноќ да преспиеме, да видиме каде сме, да се одмориме. Стварно велиш? Па утре, денски, рано, од куќа на куќа, кај богатите луѓе, кај да е ќе најдеме некаде, а? Ќе одиме во некој ан. Така да направиме. Знаеш, таму идат и многу луѓе. Може ќе разбереме некој што бара. Е, ќе си прават муабет, ми треба, овој ми треба. Е, така ќе разбереме. Чекај ова да го... Не, да извадам и сиренце или само лепче и солца, а? А? Жено. А? Ево. А? Што? Погледни. Што е? Што е тоа? Злато. Жолто. Вистина било. Јас мислев очите ме лажат. Вистина, гледај. Не. Истури, истури. Гледаш? А? Собери ги. Да бегаме, да си одиме. Чекај, чекај, чекај. Да си одиме, зошто? Не, не. Ќе си се вратиме, куќата ќе си ја направиме. Не, не може. Нема да си одиме дома. Ќе одиме во анот. Ќе го побарам човекот и ќе му ги вратам. Ма ти не токму си? Ти си ги најде. Тебе некој вака ти ги оставил, тебе. Твои си се. Кому ќе му ги враќаш? Во анот ќе ги враќаш. И што мислиш ти, некој ќе се шета по ановите и ќе вели: „Си изгубив злато, си изгубив.“ Е. Злато. Ти мене за нетокму ме имаш. Те имам. Па јас нема да одам од човек на човек и да прашувам. Така, ќе одоколу. Аха, ќе наслушуваш. Ќе разберам. Аха, аха, аха. Ќе видам да се пожали некој. А него после ќе мислам како да го викнам и да му ги вратам. Слушај ме, слушај ме, човеку, слушај ме. Твои се. Ти реков јас дека среќата ни работела на друго место. Ти реков, еве го тоа друго место. Еве Господ, Господ името да му се слави, ти ги оставил тебе, ти да си ги најдеш. Зошто ќе ги даваш? Не збори така. Со туѓи пари богат не се правам. О, ле, ле, ле. Не, ајде да си одиме дома. Може да ми донесе несреќа. Ништо, одиме во анот. Дома. Ајде со мене. Во анот. Среќата не му работела. Среќата не му работела. Умот не му работи, умот. О, врати се, човеку, врати се, кога ти велам, врати се. Добар ден, Ана. Добар ден. Добар ден. Повелете, заповедајте. За јадење, за пиење, за што сте? Ќе јадеме, ќе јадеме. Ама дали има место за спиење? Оти оддалеку идеме, уморни се, прво да се одмориме, па после ќе јадеме. Ако и така бидува. И како немало место, има, има и за побогати и за посиромашни. Како што гледаш, ние сме од посиромашните. Зошто од посиромашните? Ајде. Нели сега имаме? Ајде, ајде да ве однесам. Ајде. Ајде. Ајде, ајде. Ајде, еве ја одајата. И ќе го бараш. И ќе му ги вратиш. Ќе му ги вратам. Леле. Јас сум чесен. Леле. Не сакам туѓа мака. Ќе му ги вратам. Послатко ми е моето пиленце, отколку туѓото јагне. Е, тогаш јас да одам, да си барам место да слугувам. Аргатка да се главам, оти се виде. Ама... Од тебе лебот не го јадам. Слушај, ќе го најдам човекот што ги загубил. Ќе му ги вратам. Да го најдеш? Па може ќе ми даде некое грошенце, па и ние нашата сиромаштија да ја подзакрпиме. Може ќе ти даде, може ќе ти даде, може. Чорбаџи, што ќе се напиеш? Отров, отров дај ми да се напијам, да седничкосам и да умрам. Е, кај отиде ти? Добро, што мака ќе беше тоа, та до отрувачка ли да дојде работата? Боре, да не ти се разболел тебе некој по дома? А? Или, о, не дај Боже, не дај Боже да не ти умрел некој, а? Тебе. А? Кажи што мака ќе е тоа? Маката ми е што си ја загубив маката. Е, сега ништо не те разбирам. Пари, мори жено. А? Многу пари загубив. Цело кесе полно со пари, цел живот што се мачев, во еден ден го загубив. Што зборуваш, човеку? Па не ми се верува. Не ми се верува, не. Добар ден, чорбаџи. Добар ден. Те слушнав како зборуваш со Анџиката, па си реков да дојдам да ти кажам. Јас, идејќи наваму, најдов кесе со пари. Ама не знам дали е твоето. Абе, што зборуваш, бе? Навистина го најде? Е, фала му на Бога. Абе, кај го најде, бе? Жити Господа. А па, идејќи така под, под едно дрво. Да. Е. Да, да, седнавме да се одмориме и кога така, така, под раката. Да, да, ми текна, браво, браво, бе, човеку, бе. И јас седнав под истото дрво и тука ми паднало. Абе, жив и здрав да си ми. Ајде, оди сега, донеси ми го кесето, за да можам да ти дадам награда. А, добро, добро, ама да те прашам прво, какво беше кесето? Е, сега, какво беше кесето, мислам, кесе ко кесе, сега, мислам, за пари, ни големо, ни мало, мислам. Ај, туку не прашувај многу, туку, ајде, донеси го кесето, ти е мое, за да можам да те наградам како што личи. Еве го. Како што го најдов, така ти го давам. Ни едно гроше немам земено. Не сакам јас туѓа мака. Е, сега, ако дадеш нешто награда, нема да те вратам. Што е дадено од срце, за срце се фаќа. Абе, те гледам, те гледам и не можам да ти се изначудам, бе. Како не ти е срам, бе? Како не ти е срам? Седиш овде, ме гледаш во очи и чекаш награда да ти дадам, а? Колку имаш земено, бе, од кесето? Кажи го, 500, а? Најмалку 500 имаш земено од кесето и сега сакаш награда да ти дадам. Види што те снајде. Виде, а? А да ме слушаше мене, леле, да, требаше да си ги земеш, да си ги земеш, а не да се расправаш овде. Господи, што сум ти згрешила со ваков човек? Да. Господи, Боже. Шорбачин, како што го најдов, така ти давам. Едно гроше немам земено. Не греши душа, аман, чорбаџи, не греши душа. Еве, не ти барам ништо, еве, ти ги враќам, не ти барам ништо. Досега сиромав и отсега. Ако даваш награда, и мене да ми дадеш. Зашто јас ти кажав кој е човекот што ги најде парите. Што ти е, бе? Што е, што ви е вам денеска, бе? Што е, бе? Сите барате награда, што ви е, бе? Мене. Чорбаџи, толку ли будала ме сметаш? Па да сакав да земам, немаше ни да ти ги вратам. Абе, ајде, доста, молчи тука. Си се исплашил да не те видел некој. Па сега тука ми се правиш чесен. Да ми вратиш 500 алтари и толку. Чорбаџи, кај да ти најдам 500 алтари? Гледаш, јас сиромав сум. Сиромав. Абе, вода во очи немам, а камоли 500 алтари да најдам. Што бе немаш, бе? Што немаш, бе? Абе, има да ги вратиш алтаните, инаку маф ти е работата. Чорбаџи, немој да го земаш на душа. Аман. Не, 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 не. Тој мене да ме послушаше, немаше сега да се расправа со тебе. Богат ќе си беше, ама мене да ме послушаше. Е, ти, му реков да ги земе, му реков. Ќе си беше богат, а ти ќе си останеше со прстот во уста. Ама не ме слуша. Ете, тоа ти е. Сус, моли, доста, доста. Анџике, оди, викни го џандарот да го однесе овега, да го однесе овега кај кадијата. Ама чорбаџи. Тој нека пресуди. Ама до џандари ли дојдовме? Не, не, не треба, не треба џандари. Сам ќе дојдам. Шо, бре? Шо како? Шо како? Нема ама. Нема ама, да не сакаш и ти кај кадијата, а? Од кај да знам, може сте се ујдисале двајцата да ги делите парите? Не, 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 не се ујдисале, па кај тебе се парите, како ќе ги делиме, чорбаџио, како да ги делиме? Чорбаџи, чорбаџи, еве, идам, одиме кај кадијата. Јас знам дека сум чесен и праведен. Ако е и тој чесен, правдината мора да излезе на виделина. Така е. Ќе одиме и јас ќе дојдам. 556, 558. Ајде, ги добро ли бе, ќопек? Ги добро, кади бабе. Ти, бе, колку рече оти има во кесето? Па имаше, кади баба, имаше 1000 грошеви и 1000 алтани. А ти, бе, ќопе, колку изброја? 1000 гроше и 500 алтани, кади бабе. 1000 гроше и 500, значи 500 фалат. Кади бабе? Не сум земал ни едно стопаре. Не. Да земев, зар ќе ги донесев овде и ќе прашував чии се? Чии се? Доста бе, доста бе ти. Шо, си се исплашил да не може некој те чул или те видел како што те чул Анџиката? Сус бе! Сус бе! А, бе, види го, бе, шо е ова, бе? Јас ли судам овде или ти? Сус! Е, а јас сакав да ти помогнам. А сега и мене сакаш кабе да ме направиш. Море да знаев. Да знаев, немаше, ама немаше ништо да ти кажам. Добари, доста, што да знаеше ти? Што? Си се ујдисала овде со овега? Сус, бе! Абе, сус! Абе, сус! Се договореше ли? А, насана, бе, вие сакате сите апсана да ве пратам? Види, бе, шо се расправате вие како жени на плот? Абе, јас сакам, кади баба, да ми се врати она што е мое. Добро, добро. Рече, уште 500, ја? Точно така, уште 500 да ми врати овој голтар овде. Добро. Сега ќе видиме. Не. Ја. Не. Ја. Оди таму и стави уште 500 алтани од касата, разбираш? Па после дојди ваму со кесото. Ајде. Што не снајде, Господи, што не снајде? Ти велев јас, ти реков јас. О, и мене што ми требаше да се мешам? Ајде, бе, ајде, бе, ајде. Чекај да чујам, што рече ти, Анџике, што рече? Па, тоа де што ми требаше да се мешам. Не, туку мислев тоа дека кога ги слушав на вратата, е тоа, човекот истото го кажа што го кажа и таму. Разбираш? И сега човекот рече дека не сака да земе туѓо, дека сака да го бара човекот што ги загубил парите, да му ги врати. Така беше, вистина, вистина, еве. Што е вистина, вистина. Ај, добро, го кажа тоа еднаш. А, го кажа, го чувме, ај сега. Стасав, кади бабе. А? Е, бујрум. Стави уште 500. Кади бабе, јас ставав, ставав, турав, турав, а тие се претура. Јас пак турам, тие пак се претурат. Само уште 300 и не успеав да ги доставам. Значи, не достави, а? Не ги собира. Не ги собира. Јас ги ставам, тие се претурат, јас ги ставам, тие се претурат. Не ги собира. Е, па сега, што да правиме, бе, чорбаџи? Ова кесе не ги собира овие 500 алтани. Значи, кесево неќе да било твое. Ти го имаш изгубено кесето на друго место, види. Ова неќе да е твое кесе. Најверојатно ќе биде ти да одиш и да си го бараш кесето на друго место, може и ќе го најдеш. Па види сега, кади бабе, може и да не беа 500, може. Абе, што може, бе, што може? Може и затвор, апсана да те пикнам. Слушна? Абе, ти треба да запреш со лагите. Доста веќе. Ај сега. Оди и утре пак да ми дојдеш, оти не сум завршил уште со тебе. Разбра? Ај. Со тебе, бе, човече, што да правам сега со тебе? Кади бабе, кажи, ти како ќе кажеш? Слушај сега, вамо, Не, ништо не, не, не. Слушај сега што ќе ти кажам тебе. Е, земи овие 100 алтани. Така. Е, оти таков е редот во чарштината, разбираш? А чорбаџијата нека му ја мисли, белки ќе се сети, оти оној што бара рогови може да остане и без уши. Разбра? Така. Ајде, ај сега. Ај сега. Сполајте, кади бабе. Сполајте, кади бабе. Да си одиме? Ај сега одете си. Чекај. Ај, ај. Ела баци прво рака. Ајде. Ај, ај, ај. Ај, Анџике, ти. И нога, кади бабе, за Ајде, ајде. Ајде. И нога, не. Ајде. Ајде, ајде, одете, судрајте. Ја, бе, копук. Кажи, кади бабе. Слушај сега, ти да одиш за овој кејф да ми донесиш едно кафе. Кафе. Саде кафе или без шеќер? Саде кафе. Саде кафе. Кафе и еден локум. И локумче. Може едно и за мене. Абе, сус! Пеки. Хајде, бе! Е, на здравје нека ви е ручекот. Фала. Здравје да си. Само сакав да кажам, немој ни да сте помислиле оти сум сакала нешто лошо да ви сторам. Само сакав да му помогнам на човекот. Ги загубил парите. Не, тоа е работата. Не, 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 не сме ни помислиле. А јас, право да си кажам, си помислив. Ајде, ајде. Јас велам сега да станеме и да си одиме дома. Ајде. А јас мислам да останеме овде. Кога тргнавме од дома, ти реков дека може среќата наша била на друго место. И излезе дека е така работата. Па? Еве овде до паричка си дојдовме. Да си купиме ние една куќичка овде и овде да си живееме, а? Арно ти вели. А јас велам вака. Таа да си остане кај мене да работи, ти да си најдеш некоја работа и да си останете овде. Виде? Арно? Така нека биде.